Четири лица се тешко повредени во директен судир на два автомобила кај Крупиште. Со две амбулантни возила повредените итно се пренесени во клиничката болница во Штип и засега нема поконкретни информации за нивната состојба и типот на повреди. Интензитетот на судирот бил толку силен што повредени од возилата биле извлекувани со интервенција на пожарникарите. Да, имавме дојава во 13 часот и 15 минути и возилото опремено за такви интервенции со пет пожарникари интервенираше на лице место. За кратко време ги извлекоа повредените луѓе, кои што беа доста повредени. Директниот судир кај Крупиште беше причина за застој на сообраќајот во двата правца. Па повеќе од еден сат. Меѓу сме заглавени. 40 минути. Заглавени во сообраќајот. Како ќе завршат, не знаеме. Па не, патувавме од Струмица и тука видовме дека има сообраќај и биде веќе сат и, сат и пол време чекуваме тука, уште нема некој. Патот кај Крупиште е една од црните сообраќајни точки во регионот и место на чести несреќи. Причините за нив најчесто се брзото возење, односно непочитувањето на сообраќајните правила. Што точно овде се случило денес треба да утврдат резултатите од полицискиот увид.